На бизнесот во Кочани не му оди добро. За три години клучна врата овде ставеле дури 750 фирми и фондации. Само лани 248 кочанчани од бизнисмени станале невработени. Ја лично имам затворено моја фирма и сега сум без работа. Колку време работите со вашата фирма? 13 години овде и некои 4 години во Каменица имав маркет и таму го затворив и тука го затворив. Зошто затворивте? И па нема промет и готово. И тоа ќе ги сите, на сите ќе им се случи доколку нешто не се преземе од државата. Како резултат на ова, Кочани е со најголем број на невработени и приматели на социјална помош во регионот. Во моментов овде работа бараат близу 3000 лица, а околу 800 живеат од социјално. Зошто стопански Кочани никако да пркне е прашање на сериозна економска анализа, но своје мислење за причините за затварање на фирмите имаат и кочанчани. Смени се технологија, што е, уопште се нешто, десе. Инспекциите повеќе понидат, еднаш два пати и готово, мора да затвори. Има и конкуренција, а има пак и немаштина на средства на финансии за купување, за роба, за такви работи. Од друга страна, од Централниот регистар потенцираат дека големиот број на затворени фирми во Кочани и државата не е репер за економските состојби. Имено, меѓу другото, тоа е резултат и на активностите на регистарот за бришење на со години неактивните фирми. Тие се фирми кои што подолг временски период се водат во регистарот, значи креираат некоја погрешна слика за моменталната состојба со блокирани фирми, со блокада на сметки, со неактивни фирми и така натаму. И тие се избришени од регистерот и намалена е таа бројка на фирми. Инаку, во регионот за три години се затворени 1834 фирми, но се отворени 2066. Во моментов, во општините од источниот регион, активно работат 7500 фирми со 77500 вработени.